Everybody poops. Some days it's easy, other days it's hard. But if your system's working, thank your lucky stars. Nobody talks about it, not a word is said. But if you're not pooping, then it means you're probably dead. The destitute and homeless have to do it, it's true. But even all the wealthy people gotta make do. And if you live long enough, it's happening to you. Sooner or later, everybody poops. Everybody poops. Everybody poops. Бугарски пасош да ти била. Како? Жена му на Тачев е българка, обаче, не чувте вие тоа? Е, а Таче? А ти бе, Таче? Каков бе имаш? Бугарски или косовски? За градоначалничката на Скопје исто извадија дека е со бугарски пасош до душа. Таа као нешто ќе тужеше за клевета, ама ништо, си поќуте откако ја избраа за градоначалник. Абе, да ве прашам нешто, да се стане битна фаца овде, ти треба бугарски пасош или се лажам, а? Не, стварно бе, дај бе кажете отворено бе во јавност да знаеме. Шо сме ние само со македонски пасоши, шо сме? А? Како гледате на нас, што немаме друг пасош освен македонски? Не гледате ко да сме глупи, така? Или неснаодливи? Ко да сме демоде? Мамето ваше распродадено, говнари едни. Мислите, Бугарите ве сакаат што сте такви никакви. Само ве користат против својот народ, глупаци едни. И дај вие од сите партии самите бе излезете во јавност еднаш, покажете си ги бугарските пасоши, откажете се јавно од нив ако сакате да бидете на власт или да се борите за власт. А ако не се откажете, што е легитимно, ама тогаш надвор од политиката. Никој од вас не смее да ја води македонската политика. Дали сме јасни? Па доста беше бе. Ова со бугарскиве пасоши бе стана гротеска. Уста бе, гаѓам. Со пуканки.